Во рамки на партнерскиот проект на Пивара Скопје и Министерството за здравство, денеска официјално беше отворено првото Роса школо за родителство во поликлиниката Јане Сандански во Скопје. Овие Роса школи се наменети за сите идни родители и членови на нивните семејства, со цел да се охрабрат за одговорно и успешно родителство, но и да се едуцираат како да се справат со секојдневните предизвици што ги носат новите нивни улоги. На отворањето на школото за родителство присуствуваше и министерот за здравство Венко Филипче, кој се заблагодари за инвестицијата, која ќе дава сервис за идните родители и членовите на нивните семејства. Министерот Филипче додаде дека со овој проект ќе се обезбеди експертска помош и стручен кадар што ќе работат во сите три Роса школи. Благодарение на оваа инвестиција, ние сега ќе имаме можност да дадеме сервис кој што нашите граѓани го немаа до сега, а тоа се сервиси кои што не учат на некој начин како да бидеме родители. Дополнително би сакал да навестам дека ќе го зајакнеме капацитетот на здравствените домови во смисла на тоа да бидат пунктови кои што ќе има дежурни педијатриски сервиси. Сето тоа со цел да се намали огромниот притисок кој што го имаме кон педијатриската клиника и да се олесни работата. Планираме да ги ангажираме и матичните гинеколози, искрено се надевам дека ќе излезат пресрет и дека ќе го најдеме заедничкиот модел на соработка. Директорот на Здравствен дом Скопје Злате Мехмедовиќ истакна дека во школото ќе работат педијатар, гинеколог акушер и патронажна сестра, кои низ работилница ќе презентираат за грижата на родилките, како треба да се води бременоста, ќе се едуцираат за начинот на кој треба да се одвива породувањето и слично. Важно е да повикаме сите родители да ги користат услугите кои што ќе бидат дадени во оваа школа за родителство, затоа што на тој начин ќе можат да ги унапредат своите знаења и полесно да се справат со предизвиците кои што ги носи родителството и во пренаталниот и во постнаталниот период. И благодарам на Пивара за ангажманот и за нивната иницијатива и понатаму да продолжуваат да отвараат школи за родителство во Република Македонија. Генералниот директор на Пивара Скопје Владимир Косиер рече дека со оглед на тоа што станува збор за долгорочен проект, до крајот на годината планираме отварање на уште две вакви школи, и тоа во Битола и Гостивар. Ово е само еден Ово е еден од чекорите што ќе ја подобри положбата на младите родители, а и на здравството воопшто. И сакам да ја искористам оваа прилика да ги повикам сите мајки и сите членови на нивните семејства во иднина да ги користат поволностите од Роса Центарот за родителство. Ова е еден од гестовите што Пивара Скопје ги прави за да инвестира во општеството кое што ги користи нејзините производи. Друштво кое успешно послује. Проектот Роса школо за родителство е резултат на шестмесечната кампања преку која беше издвоен по 1 денар од секое продадено шише вода Роса од 1,5 литар, а средствата беа наменети за комплетно реновирање и опремување на три простории во здравствените институции, наменети за Роса школите за родителство.